На свечена седница локалната власт го одбележа 3 март, денот на општина Тетово, по повод 20 годишнината од конституирањето на првиот повеќепартиски систем во општината. Експозе пред советниците и гостите одржа градоначалникот Сади Беџети. Ние со гордост можеме да кажеме дека заедно постигнавме да го направиме најдоброто за Тетово, правејќи голем пресврт во развојниот пат и отварање кон развојните фактори. Ова менаџирање го докажа фактот дека и без минимална поддршка од владата, само со средствата од општинскиот буџет, постигнавме ефикасно да менаџираме големите проекти, промени во прогрес на сите области. Инвестиравме во инфраструктурата, образованието, културата, спортот и во урбанистичкото планирање на градот. Се грижевме за социјалното загрозение на семејствата и за сите запоставени човечки категории. Го поддржававме цивилното општество и луѓето со посебни потреби, ја отворивме општината за граѓаните и го направивме Тетово значаен центар за регионална и европска соработка. Во знак на благодарност за постигнати добри резултати во повеќе области и придонес за афирмација на Тетово, општината на истакнати физички и правни лица им додели признанија и парични награди. Сатисфакција да признање дека 40 години сум веќе во образование и све во училишниот центар Моше Пијаде. Целиот мој работен век помина во тој центар. Сметам дека доста сме дале да развиење на центарот и Компанијата Молика е една од најпознатите компании во општина Тетово и оваа награда претставува поттик за развивање на оваа компанија и така како идеме напред, ево вие знаете дека Молика е више и сопственик е на ладилникот, на поранешниот ЗИК Тетово, сега отворивме нов капацитет Принц во Тетово, што значи дека и ова признание ќе ни поттикне да се развиваме уште повише. За мене поготово претставува поттик за во 2013 да добијам европски медал. Зад мене оставив пет децении новинарско творештво. Тоа се илјадници, илјадници испишани страници. Се грижев да го претставам Тетово во сите негови светлони и небитници, да речем. Мислам дека ете, комисијата оценила дека треба ми се награди тој труд од досегашната работа и ја во името на тоа и благодарам и на комисијата. Многу ретко деновиве може да објаснам на некои мои блиски луѓе на кој интимен начин ја доживувам наградава. Може би е тоа до мене, ама како и да е, она се двои по нешто што мене ми е многу драгоцено. Многу е фино кога човек ти добие награда од град кај што си ја запалил првата цигара. Значи, у принцип, тоа има едно носталгично значење за мене и тоа значи дека сѐ уште не сум го напуштил Тетово. Соодветно би било да кажам дека вакви награди се секогаш поттик за нови работни победи во светот на театарот, во градот каде што всушност почнале некои индивидуални приказни за мене како режисер и како актер. Особено ми е чест за оваа награда, но да ви кажам, не ја доживувам како лично ова, него ми ја посветувам на сите мои колеги и на сите вас кои овде работите, кои со години ја пратите работата на општината и сите збиднувања во Тетово. На свечената седница покрај советниците присуствуваа и претставници на верските заедници, јавни претпријатија, училишта и гости од домашни и странски организации.